За жал, господинот Иванов е најдобриот пример зошто на Македонија треба претседател различен од него, претседател консенсуален, кој што го почитува уставот, кој што ја почитува реалноста на Република Северна Македонија, кој што сака да ја види државата интегрирана во НАТО и Европската Унија, се спротивно на тоа што господинот Иванов го прави. Гледате како ги забавува реформите, гледате како ја кочи државата во својот пат кон датумот за преговори за членство во Европската Унија во јуни, и затоа сметаме дека собранието ќе се одважи, ќе успее утре и за време на деновите пред нас да ги усвои сите закони кои што господинот Иванов несреќно и незаконски ги врати во Собранието на Република Северна Македонија и патот на кој што се наоѓа нашата држава, на тој пат не може да застане ниту господинот Иванов, ниту било кој друг. Ние сме предодредени да ја зачлениме нашата држава во НАТО и Европската Унија и секој што размислува погрешно е на погрешен пат.